Следуваат најновите вести на Слободна ТВ. Премиерот Димитар Ковачевски денеска потврди дека ниту еден вработен нема да остане без работа, а мерките што ги донеле како влада се однесуваат на намалување на трошоците и за фискална консолидација во државата, како и зголемување на приходите. Ковачевски појасни дека намерата е менаџерите, директорите на јавните претпријатија, на трговските друштва во државна сопственост, како и на другите институции да применуваат најдобри менаџмент практики со цел да ги намалат трошоците. Министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска во саботата рече дека ќе нема отпуштање и намалување на платите на вработените во администрацијата. Во технолошко-индустриската развојна зона ТИР Скопје 1 денеска е отворен вториот капацитет на американската компанија Kemet Electronics, инвестиција од 25 милиони евра во која ќе се вработат нови 360 лица. Одлуката на компанијата да го прошири производството е потврда за добрите економски политики кои ги води владата и политиките што ги имаме за зголемување на платите на вработените, изјави премиерот Димитар Ковачевски на отварањето на фабриката. Ковачевски очекува наскоро во Скопје да има и трета фабрика на Kemet Electronics и вети дека како влада ќе направат сѐ за да се отвори таков капацитет. Андреас Меер, потпретседателот на Kemet Electronics, истакна дека со новиот капацитет ќе се произведуваат кондензатори за електрични возила. Веќе е ставена во функција една линија за производство, а наскоро, како што рече, ќе бидат отворени уште две производствени линии. Со отварањето на новиот дел за 50% е зголемен капацитетот на постојната фабрика, а како што најави Мајер, се планира во скоро време дополнително да се прошират капацитетите на Kemet Electronics во ТИР Скопје 1. Директорот на ТИРЗ Јован Деспотовски посочи дека со новиот капацитет двојно ќе се зголеми бројот на вработените во Kemet Electronics и додаде дека од почетокот на годината во ТИРЗот се вработени речиси 1600 нови вработени. Тој потенцираше дека два пати годинава ќе се зголемат платите на вработените во технолошко-индустриската развојна зона и најави дека ќе продолжат да инсистираат на зголемување на платите на вработените во оваа технолошка зона. Историчарите треба да се занимаваат со историја, а политичарите со политика, изјави премиерот Димитар Ковачевски, коментирајќи ги изјавите на одредени бугарски историчари дека македонскиот природбеник Кирил Пејчиновиќ бил бугарин, а по повод канонизацијата на овој природбеник во Лешочкиот манастир. Тој оцени дека на тој начин ќе имаме и добри добрососедски односи, побрз напредок на државата во полноправно членство во Европската Унија. Ковачевски вели дека комуникацијата помеѓу Македонија и Бугарија се одвива на официјално ниво помеѓу претставници на институциите, меѓутоа вели секогаш постојат и други интереси, други личности кои сакаат да ги нарушат односите помеѓу две држави и обично со свои изјави предизвикуваат негативни чувства и провокација. Вицепремиерот за европски прашања и главен преговарач со Европската Унија Бојан Маричич од денеска ќе престојува во Брисел по повод започнувањето на објаснувачките скрининг состаноци за кластерот 3, конкурентност и инклузивен раст. Досега успешно се завршени објаснувачкиот скрининг состанок за кластер 1, темели, кластерот 2, внатрешен пазар, што е констатација на Комисијата во годишниот извештај за Македонија за 2022 година, дека процесот на скринингот се одвива непречено, а земјата покажува високо ниво на посветеност. До крајот на оваа недела ќе се одржат и скрининг состаноците за поглавјата 16, 17, 19, 20, 25, 26 и 29, односно поглавјата оданочување, економска и монетарна политика, социјална политика и вработување, претпријатија и индустриска политика, наука и истражување, образование и култура и Царинската унија. Од денеска корисниците на централното греење ќе треба да потпишат нови договори со СМ Снабдување ДОО Скопје. Од компанијата ги повикаа граѓаните кои користат парно греење од денеска да дојдат на нивните пунктови за да склучат нови договори за регулирање на односите за снабдување со топлинска енергија, како и сите други барања кои произлегуваат од оваа услуга. Во Скопје околу 60.000 домаќинства се приклучени на мрежата за централно греење, што ја покриваат топланите Исток и Запад. Дополнително, уште околу 500 домаќинства во Чаир и Топанско поле се приклучени на мрежата која ја покрива топланата Скопје Север. Оваа сезона производството, дистрибуцијата и снабдувањето со топлинска енергија во град Скопје ќе го врши АДСМ, која доби лиценца за производство на топлинска енергија до 30 април 2023 година, лиценца за дистрибуција на топлинска енергија за период од 35 години и лиценца за снабдување на топлинска енергија за период од 10 години. Денеска НАТО ја започна својата годишна нуклеарна вежба на 60 авиони кои учествуваат во тренажни летови над Белгија, Северното море и Велика Британија со цел да се практикува употреба на американските нуклеарни бомби распоредени во Европа. Нуклеарните вежби кои не вклучуваат вистински бомби се одржуваат во услови на зголемени тензии откако Русија постојано се закануваше со нуклеарни напади во Украина, поголемите воени неуспеси на бојното поле таму, анализираат медиумите. Вежбите најверојатно ќе се совпаднат со годинешниве нуклеарни вежби на Москва, наречени Гром, кои обично се одржуваат кон крајот на октомври, во кои Русија ги тестира своите бомбардери, подморници и ракети способни да носат нуклеарно оружје. НАТО соопшти дека вежбите на Западот не биле поттикнати од последните тензии со Русија. Шефот на НАТО Јенс Столтенберг јасно стави до знаење дека алијансата ќе продолжи со своите вежби и покрај напнатата меѓународна ситуација. Според Столтенберг, со откажување на вежбите поради војната во Украина би се испратил многу погрешен сигнал, тврдејќи дека воената сила на НАТО е најдобриот начин да се спречи натамошната ескалација и тензиите. Ги следевте најновите вести на Слободна ТВ.